Снежната покривка на Пониква им овозможи одлични услови на младите членови на репрезентацијата во нордиско скијање на Македонија, која десетина дена се подготвуваше за претстојните настапи на домашна и меѓународна сцена. Идеалната надморска височина и добро подготвените патеки им овозможија на нордиците да ја подобрат физичката подготвеност и спремни да ги дочекаат предизвиците на домашен и меѓународен план. На Пониква сме еве 7 дена на подготовки со деца на возраст до 14 години, цици, бани и деца на училишна возраст. После, да, и момчиња и девојчиња и јуниорската екипа од клубот Скирис, која е воедно и јуниорска екипа на Скијачка федерација во нордиско скијање биатлон. Тие се подготвуваат утре да заминат на подготовки во Поклюка и да учествуваат на јуниорскиот Европски куп. Со цел да се подигне натпреварувачкиот дух меѓу репрезентативците беше организирано државно првенство во сите категории. Ја искористиме можноста денеска да направиме и едно државно првенство за деца до 14 години. Така да припадниците од Скирис клубот денеска истрчаа секој во своја категорија и со тоа го отвориме, затвориме државното првенство денеска во Македонија. Задоволни сте од резултатите? Презадоволни сме за толку кратко време, имаме голем напредок. Тука ни се придружуваат често и клубот од Кочани и клубот Олимписки од Крушево. Дел од младите репрезентативци го искажаа своето задоволство од подготовките и од условите на Пониква. Тренирам нордиско скијање и биатлон 3 години во клубот во Скопје Скирис. Па предизвикот не е толку голем во Македонија, зашто нема голема конкуренција, а надвор за меѓународно е голема. Моите планови се да идеме на Олимпијада. Па Пониква е идеално место за тренинзи, за зимно време и летно време на ски ролери. Па, за сега е добро. Задоволна. Мислам дека може и подобро. Супер, одлично, секогаш би доаѓала тука во овој период. До цици, да, до 12 години. Да, денеска се натпреварував. Освоив прво место. Мојата желба е да се тркам и да се спуштам по долници кога има трка. Се тркавме и ние, убави резултати. Јас сум 1 година. Прекрасно е. Да, снегот, све. Многу убаво. Да, на натпревари. Секогаш има во зима многу убави натпревари. Тешко е, но многу интересно. Нордиската репрезентација планира уште еден циклус на подготовки на Пониква, бидејќи тука има идеална надморска височина, доволно снег и севкупни услови за подигнување на формата.